Под слоганот „Протестираме за плата“, Сојузот на синдикати на Македонија денеска организираше протест во Скопје, кој започна пред синдикалната зграда, продолжи до Стопанската комора, Собранието и заврши пред владата. Основните барања се следниве. Ќе ви ветиме едно, а тоа е, утре, ако ја зголемите минималната плата на 600 евра, ги зголемите платите на сите работници за најмалку 6000 денари, нема да не гледате веќе, нема да ви бидеме трн во нога и нема да се нервирате поради работниците. Во спротивно, ви ветуваме уште пожестока борба. Добиваме поддршка од Меѓународната конфедерација на синдикати. Како што стоиме денеска тука ние, најавена е посета на генералниот секретар на Меѓународната конфедерација на синдикатите наредната недела. Првиот човек на синдикалното движење доаѓа во поддршка на работниците, доаѓа во поддршка на Сојузот на синдикатите на Македонија и на синдикатите здружени во ССМ. Доаѓа за да се зголемат вашите плати, работничките плати.